Jedno prašanje ušli i ti. Može, može. Znači, vaka da kažem. Može. Cenive se do plafon, znači sa 2 denara makaroni i jajca denar na 99 denari i sega ga zamrznate cenu. Znači što je to ako je problem? Znači, prvo je... Stvarno, nekako mnogo težo koji ide životot, pa niti lekarstva može da kupime, niti... Прво ги целите точно дека беа многу зголемени, затоа што има војна во Европа се води. И сега да се зголемени. И сега да се зголемени. Она што направивме прво на делот производите ги замрзнавме цените. И тоа намалени за, вие ги спомнавме макароните, ги намалени за 15%. Млечните производи, кои што се наоснови за 10%. Ја намаливме цената на... Ја замрзнавме цената на јајцата. Замрзнавме цена на оризот. За ги намаливме цените на брашното, низ преговори со... Да, меѓутоа тоа е за 10% помалку од она што беше. Така да, трендот на намалување на цените го направивме и тоа со владени одлуки и низ разговори со стопански комори. Таму кај што не можеше да се направи джентлмански договор, го направивме со владени одлука само за да ги намалиме цените. Зголемување на пензии, намалување на цените, за да може секој по-добро и полесно да ја преброди кризата. Тоа е она што владата го има на располагање да го прави. Ова е јавна дебата, така? Вие со мене може да разговарате секој. Поставувам и место ви прашање. Слободно да поставите секој прашање. Гледате што може да Да, ја, се знае. Чове што ја да е многу. Дојде, господја, да, да. Така. Да. Ја поминем и спродаме. Мисля, дека нема